за ВМРО, хубав програма имат. Оти не можеме да учиме ние на 70 години, ќе дојде до болница одене до нешто не може да разбера. Затоа сака да биде кој што си било. Едно јазично да. Не знам да работа, јас кога сум за дуј, албанец сум аз. Сметате, го поддржувате ли Зоран Заев? Слабо. Сметате дека не е точно на што го спомна? Не е точно, не. Јазиците ни смелма. Јазиците. Еми нормално, изјавите се контрадикторни за државата, што поќе. Поддржувате ли двојазичност? Не, јас сум ВМРО. Јас сум определен член. ВМРО? Има ја ти статистики да си те кажа тоа. Па јас сметам дека тоа е главната причина, но и пред се сметам дека и 2,5-годишната криза која наметна Зоран Заев. Мислам дека ова ќе биде финалниот меч и народот ќе си го каже своето и ќе загуби катастрофално. Како и изминатите 10 години сада само со своите политики кои освен деструкција ништо не понудува на граѓаните. Ви благодарам. Дали верувате во предизборните ветувања на СДСМ? Па не баш, ама може се каже во некој дел верувам. На повеќето анкети предводи ВМРО. ДПМН. Што мислите, кој ќе победи на предстојните парламентарни избори? Па ја мислам нерешено овој пат. Дали верувате во предизборните ветувања на СДСМ? Не. Зошто? Не верувам. Затоа што лажа увек. Што мислите, кој ќе победи, ВМРО или СДСМ? Ја мислам би требало ВМРО. А што не, мислите, кој ќе победи, ВМРО или СДСМ на избори? ВМРО ќе победи, така. Ни најмало, ние ги видовмо. Ништо што предходно обечавале не исполниле, така да ни сега не им верувам. На многу анкети води ВМРО ДПМН. Мислите дали дека повторно ќе победат на предстојните парламентарни избори? Кој ќе победи? Мислам дека ќе победи ВМРО 63+. Се зголемува разликата помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Дали сметате дека тоа се должи на антидржавните ставови што ги има Зоран Заев? Јас како граѓанин на Струга, значи, сметам дека двојазичноста представува голем проблем за македонското население, поготово во Струга, па од тука и незадоволството, значи, за гласачите на СДС. Ми сметам дека би требало да се гласа за ВМРО, пошто, ете, поради таа кампања, поради двојазичност. Да, сигурно, бидејќи кој македонец, посебно ние што живееме во Струга, би сакал да воведе двојазичност, тоа би било лошо за нас. Да, се должи на антидржавните ставови на Заев, затоа што ние како граѓани на Струга најдобро знаеме како е да имаме албанец градоначалник, а не да имаме двојазичност во цела Македонија. Повеќе од 90% од испитаниците се изјаснили, значи, против идеите на Зоран Заев за двојазичност и кантонизација. Кои се причините според вас, зошто Заев ги пропагира овие идеи? Па сметам за поголеми гласови, нормално. И јас, лично, ете, како што кажав, сметам дека двојазичноста представува голем проблем. Мислам да, заради поени, бидејќи, еве, веќе со години не можат да дојдат на власт, па единствена надеж изгледа им се албанските гласови, а со тоа не запословуваат нас македонците и не сакаат албански јазик да ни воведа, што е лошо. Па веќе 10 години Заев неуспешно трагаше по македонски гласови, но поради проектите што ВМРО ДПМН ги прави за Република Македонија, немаше никаква, не можеше да ги постигне гласовите да ги земе и затоа проба да направи нешто со албанските гласови, така што им ветува федерализација, кантонизација, за да сепак излезе од таа мртва точка во која е Заев сега. Мислам дека тоа е поради фактот што немаше предходно доволно гласови. Што мислите, кој ќе победи на овие избори, ВМРО ДПМН или СДСМ? Па се надевам ВМРО ДПМН. Па мислам дека ВМРО. Се надевам дека ВМРО ДПМН е поради проектите што ги прават, поради проектите што се ветени за Струга во новава програма. Се надевам дека ќе биде ВМРО ДПМН, затоа што нуди многу проекти.